Volvo го нуди EX60 со три погонски склопови и седум нивоа на опрема. P6 со погон на задните тркала достига до 499 километри автономија, P10 со погон на сите тркала обезбедува 515 километри, а на врвот е изведбата P12 со погон на сите тркала, која дофрла 644 километри. Брендот ја поткрепува својата технологија на батерии со 10-годишна гаранција. Тоа е клучна поента со оглед на тоа што ова е сосема нова и нетестирана платформа на Volvo. Наречена SPA3, брендот ја спојува оваа нова архитектура со компјутерски систем Hugin Core. Поставеноста воведува неколку клучни технологии, вклучувајќи конструкција на батерии од келија до каросерија и електрични мотори од следната генерација. Volvo вели дека сето ова е еквивалентно на помала тежина, подобра ефикасност, подобра скалабилност на производителот и, што е важно, пониска цена за потрошувачот. Визуелно, EX60 не го реинвентира дизајнерскиот јазик на Volvo толку многу колку што го развива. Има коефициент на отпорот од 0,26 благодарение на нискиот нос, наклонетата линија на покривот и заострените страни. Во кабината, долгото меѓуоскено растојание и рамниот под овозможуваат дополнителен простор за нозете во задниот дел, заедно со голем простор за товар. Техничките карактеристики вклучуваат аудио систем Bowers and Wilkins со 28 звучници, звучници за потпирачи за главата за сите четири главни седишта и Apple Music со вграден Dolby Atmos. Да не го заборавиме асистентот со вештачка интелигенција, за кој Volvo вели дека ќе зборува како нормална личност. Новиот мултиадаптивен безбедносен појас е нешто друго за кое треба да се возбудите, како и другите безбедносни иновации во EX60. Volvo искористи зајакнат безбедносен кафез со употреба на цврст челик, широк спектар на сензори и постојан мониторинг на животната средина, за да оди подалеку од она што го нарекуваат тековни регулаторни стандарди. Верзијата Cross Country добива 20 милиметри зголемено растојание од подлогата со дополнителни 20 милиметри достапни преку систем за прилагодување на суспензијата. 40 милиметри можеби не звучат многу, но тоа е сосема доволно за излети вон асфалтот со крос кантри. Има заштитни плочи под каросеријата, пошироки лакови, уникатни тркала и ексклузивна боја Frost Green. Исто така, стандардно доаѓа со погон на сите тркала и ќе се нуди само со погонските склопови P10 и P12. На пазарот, изведбите P6 и P10 ќе пристигнат први, а потоа и P12 со долг дострел.